Општинската организација на СДСМ денес на ироничен начин го пушти во употреба затворениот базен кој се наоѓа на градскиот пазар. Пазарниот ден на Штипјани денес беше збогатен со несекојдневен настан. Точно во 12 часот напладне нашите сограѓани имаа можност да бидат дел од политички театар. Младите социјалдемократи на ироничен начин со пластично корито го пуштија во употреба затворениот базен кој треба да се гради во Штип. Човекот не може до секаде да стаса. Ќе дојде. Ако не дојде, здравје. Ние сме тука да го прославиме ова што го направи владата за нас. Еве го најновото соопштение што пристигна од владата на Република Македонија. Поради исцрпеност и пускавици на раците од отварање на кокошарници и други стопански објекти, копање темели и поставување на камен темелници, премиерот се наоѓа во болница. Но немојте да се секирате. Здравствената состојба му е стабилна и за неколку дена ќе излезе од болница. Но денешниот успех што го постигна нашата влада не смее да остане незабележен. Ние сме тука да го направиме тоа, како што ветивме и остваривме. Работиме 24 часа, 7 дена во неделата. Ова е објектот што ќе го смени животот на штипјани, особено на помладите. Затоа, сега ќе повикам сите, голи и боси, право на базен. Од Општинската организација на социјалдемократите велат дека преку пародиски театар ќе продолжат и понатаму да укажуваат на грешките кои ги прави актуелната власт.